75 годишнината од формирањето на партизанскиот одред Димитар Влахов денеска беше одбележан со свечена академија. Истата ја организираше организацијата на резервни офицери во соработка со Обштинската организација на Сојузот на борци. Формирањето и функционирањето на партизанскиот одред кој во текот на 42-та беше најголема воена единица, рече професорот Ѓурѓи Малковски, е од исклучително значење за македонската историја. Тие млади луѓе изнегоа да се борат за Македонија, изнегоа да се борат за својот народ, да му дадат значење и да в заветот на нашите предходни борци му овозможат да се реализира, односно да се спроведе во текот на Втората светска војна. За жал, голем дел од тие борци на одредот Димитар Влахов ги нема. Единствен преживеа е доктор Стојанов. Тоа се настани за кои што треба посебно да бидеме горди. Денешните генерации, рече Малковски, имаат обврска да ги чествуваат сите настани и личности кои своите животи ги дадоа за слободата на нашата земја. Припадниците на одредот Димитар Влахов, како и на останатите одреди од Народно-ослободителната војна, самостојно и свесно излегоа да се борат против многобројните окупатори во тоа време на територијата на нашата земја. Но овие херои, единствена помош им беше македонското население од селата. Ако земе во предвид дека на територијата на Македонија вкупно војски имаше преку 150.000 германски, бугарски, италијански, контрачетници, балисти и така натаму, ако земе дека на територијата на денешна Македонија имаше специјални полициски единици, државна безбедност и така натаму, ќе видиме дека да се кренете со оружје в рака во тој период, од денешен аспект, гледајќи враќајќи се назад, ќе видите дека тоа било време на херојство и време кое што треба на вистина да го имаме и да го чествуваме, зашто тоа е гордост за сите нас. Гордост е затоа што тие луѓе излегоа боси, гладни, повеќе гладни отколку боси, невооружени или со крадено оружје, цело време поминати по шуми, по долини, по кал, по мраз, по сонце, со змии, со жаби, со волци и така натаму да се дружат по шумите и по планините. Во чест на загинатите припадници на одредот, утрово беше подигнато македонското знаме на местото Пуста кула каде биле стрелани од страна на окупаторите.